Почитувани гледачи, добро вечер. Започнува централниот дневник на телевизија Кочани. Во него донесуваме. На економскиот факултет во Кочани денеска започна академската година. Јавни трибини за реката Брегалница неделава во општините од регионот. Едукација на лекари од општа болница во странство. Земјоделците своите апликации за добивање субвенции да ги достават до 20 септември, најавуваат од подрачната единица за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани. Денови на културното наследство ќе се одржат во музејските збирки во Кочани и во Виница. Спортскиот работник Владо Андов назначен за координатор на сите репрезентативни селекции во македонскиот женски фудбал. Се враќаме веднаш по рекламите. Гледајте на. Железара Тигар Метал Кочани. Најдобра локација со најдобар избор на цевки и профили. Бои и лакови. Шрафовска роба. Мрежа и жица. Бесплатен превоз до вашиот дом. Наша предност се цените и квалитетната услуга. Повелета на улица Теодосија Паунов 61. Железара Тигар Метал. Сончеви колектори Термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов вградени во сончеви колектори ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете Термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Звучна изолација, беспрекорна топлина во вашиот дом, оптика и комфор. ПВЦ прозорци и врати за цел живот, Александрија ПВЦ Лайн Кочани. За да инвестирате во енергетски штедлив дом, можете да користите и Алфа Зелен кредит од Алфа Банка. Секако вид на алуминиска столарија и дрвени собни врати. Контакт телефон 033 297 440. Најновите актуелни информации пренесени преку вашата омилена фреквенција, телевизија Кочани. На економскиот факултет во Кочани денеска започна академската година. На овој факултет се уште има слободни места за идните бруцуши.
За студентите денеска започна новата учебна година 2013-2014. Првиот академски час се одржа и во просторијата на Економскиот факултет во Кочани, кој свечено беше одбележан со химната на Македонија. Часот го одржа продеканот на Економскиот факултет Ристе Темјановски. Навистина ми е и чест и задоволство, еве што денеска се обратив на студентите на Економскиот факултет, на втората генерација на дисперзираните студии во Кочани, со тоа што овде имаме денеска и првата генерација на насоката менеджмент и предприемништво, што е особено задоволство и чест за сите нас вработени на Економскиот факултет. Значи, проводноста во поглед на завршувањето на студиите се повеќе се зголемува. Ние максимални напори вложуваме во поглед на квалитетот на студиските програми, на сето она што е пропратен и составен сегмент во поглед на академскиот живот, особено збогатувањето на клиничката настава, збогатувањето со практиката, кое што студентите ја поминуваат во рамките на професионалниот ангажман во некоја од институциите, било да е банка, ревизорска куќа, сметководствено биро, или пак предавања од истакнати личности во определени области кај студентите на Економскиот факултет. Проблеми што може да настанат е како да одговориме на можноста за секој студент да оди на пракса. Во поглед на тоа што се повеќе и повеќе се зголемува бројот на студентите. Не секогаш определени компании се волни да можат да прифатат студенти кои што ќе доаѓаат на пракса. Сепак, тоа е составен дел на кариерата и на знаењето и стручноста кои што студентите го стекнуваат, а посебно и за нас професорите, бидејќи ние добиваме еден фидбек колку теоријата кој што им ја предаваме на студентите е во корелација со она што е реалност и практичност во рамките на секојдневното работење. За упис во прва година на државните универзитети имаше два рока, во август и во септември. Факултетите на кои се уште има слободни места ќе запишуваат студенти и утре. Од денеска започнуваат јавните трибини за реката Брегалница. Првата ќе се одржи утре во Општина Чешиново-Облешево. Општина Чешиново-Облешево организира прва форумска сесија која ќе се одржи на 17. септември со почеток во 13 часот. Форумската сесија е во рамките на проектот за управување со речниот слив на Брегалница, втора фаза од проектот за имплементација на мали инфраструктурни проекти. На сесијата учество ќе земаат жителите на општина Чешиново-Облечево, представници од бизнис секторот, образование, земјоделие и така натаму. На сесијите е задолжително присуството на представници од општината, односно на општинската администрација, советници, стручни лица, експерти за води, што е всушност тема на форумот. Преку форуми во заедницата, жителите на општина Чешиново-Облешево одлучуваат кои се приоритетите за социоекономскиот развој на општината и кои активности може да се спроведат за подобрување на состојбата на локалната заедница. Проектот ќе се финансира од швајцарската влада преку проектот за управување со речниот слив Брегалница и ќе учествува во имплементација на мали инфраструктурни проекти со најмногу 83,3% од вкупната инвестиција, а во износ од најмногу 50.000 швајцарски франци, додека општината би требало да учествува со најмалку 16,7% или 10.000 швајцарски франци, најмногу до 49% од вкупната инвестиција. Форумската сесија во Кочани ќе се одржи на 18. септември, среда. И во Општина Виница во петок со почеток во 11 часот во просториите на Домот на културата Тошо Арсов организира форум за води на кој граѓаните ќе можат директно да се вклучат во давањето на идеи и препораки за решавањето на приоритетен проблем кој се однесува на водите во општината. Едукација на лекари од Обшта болница во Кочани на клиниките во странство. Со ова ќе се подобри работата на лекарите специјалисти. Од Обшта болница Кочани денеска ни информира дека започна да се реализира проектот на Министерството за здравство за специјализација на лекари специјалисти во странски држави. Од денеска еден гинеколог и една акушерка заминаа на обука во клиниката во Нови Сад, Република Србија. Обуката ќе трае еден месец, со што по враќањето на специјализантите ќе се подобри квалитетот на работа во одделенијата во Обшта болница во Кочани. Според изјавата на директорот Дејан Апостоловски, се очекува во наредниот период на обука да заменат и други лекари од општината, се со цел да се подобри квалитетот и искуствата во Обшта болница Кочани.
Општина Виница го распиша повикот за изградба на атмосферска канализација и асфалтирање на улицата 2008, кои ќе се градат со средства од Светска банка. Општина Виница го објави повикот за изградба на атмосферска канализација на улиците Браке Миладинови и Линденска. Атмосферската канализација ќе се гради со заем од Светска банка во висина од 15 милиони 200 404 денари. Интензивно се одвиваат активностите околу реконструкцијата на водоводната мрежа. Крајниот датум на завршување според договорот е декември, месец декември. Исто така привршуваме со изградбата на водоводната и канализационната мрежа во индустријската зона 12/2012. Следни активности што ќе бидат во месец септември е заврши тендерската постапка за асфалтирање, така да во наредниот месец почнуваме со асфалтирање на патниот правец Виница село Градец и неколку улици низ градот Виница. За изградба на улиците во индустријската зона, заемот од Светска банка е во висина од 22 428 643 денари. Процесот на понудување ќе се спроведе преку процедури на национално јавно надавање, како што е специфицирано во упатството на Светската банка. Набавка со средства добиени од ИБРД заеми и ИДА кредит јануари 2011 година и отворен за сите понудувачи од подобните земји, како што е дефинирано во тендерската документација. Повикот во целост објавен на веб страницата на Обштината. Дравократција олесни левеничката подружница на македонски шуми за 100.000 евра. Дрва се крадат и на Осоговските планини. Дравократците во Виница се грејат на 100.000 евра, сума колку што вредат 800 кубни метри дрва, кои ги украле за една година од шумите со кои стопанисува шумското предпријатие Плачковица. Овој случај за телевизија Кочани го потврдува и Делче Алексов, раководител на Плачковица од Виница. На кражбите на дрва реагираат и граѓаните, бидејќи нив ги има се повеќе. Но освен што кражбите се зачистени, теренот на дејствување е зголемен. Па така, освен во Плачковичкиот, секири играат и на Осоговијата, велат планинарите од општината. Во обид да се спречи големата шумска штета, реагираше државата и сега казните за дравократците се зголемени. Но дали овие казни ќе ги пишма на дравократците е неизвестно, затоа што на многумина од нив ризикот им се исплаќа. Во прашање се десетици илјади евра. Ваквата појава може да се спречи доколку властите ги вклучат повеќе институциите кои би ги контролирале планините. Според новите законски измени, од 10 јуни годинава шумочуварите од македонски шуми не се повеќе надлежни за спречување на бесправната сеча на шуми. Крајниот рок за доставување на апликациите за добивање субвенција е 20 септември. Порачуваат од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани ги информира земјоделците од регионот дека крајниот рок за доставување на апликации за добивање на субвенции е петок 20 септември. Редното пријавување, односно во самата програма 2013 година, беше 30 август. Имавме некои проблеми во делото, техничките услови, со тоа што се овозможи уште еднаш измени дополнување на програмата, се со цел во интерес на земјоделците да си ги пријават своите капацитети со еден чекор напред, односно продолжување на рокот за пријавување, односно тоа е 20 септември и ова нека биде еден апел до земјоделците за да пристапат кон нивно остварување на своето право за оваа финансиска поддршка и рокот е веќе сосема на крај, така да ги повикуваме уште еднаш да не чекаат и веднаш да пристапат кон аплицирање. Уште колку мина земјоделци според тебе ваши сознанија не го остварили ова право? Така, според наши видувања некаде процентот се движи околу 85 до 90% веќе се аплицирани, но не е мала бројката, иако зборуваме и за 10%, сосема е голема бројка од 200-300 апликанти од нашиот регион. Да, со оглед на фактот дека Кочански е земјоделски крај. Да, точно така, затоа пак и потенцирам, значи малиот процент, ако речеме дека е мал процент, е сосема пак се работи за голема бројка на земјоделци кои што треба да си го остварат своето право кое што го имат во оваа можност од оваа наша програма. Во петок најавуваат од подрачната единица на министерството ќе работат со продолжено работно време.
Деновите на културното наследство годинава ќе донесат бројни содржини во Кочани и во Виница, меѓу кои изложби и едукативни предавања. По повод манифестацијата Европски денови на културното наследство, која што веќе 20 години се реализира во месец септември во повеќето европски земји, музејската збирка на Кочани в петок во 13 часот ќе реализира изложба на дела од едукативната работилница предводена од археолог Илинка Атанасова. Ќе биде реализирана и изложба на изворни народни инструменти од Драги Атанасов. Имено по повод манифестацијата Европски денови на културното наследство, Музеот на град Виница ќе организира неколку активности. Темата околу која што ќе бидат фокусирани активностите е сјајот на движното културно наследство. Во овој контекст на 19. септември со почеток од 12 часот во просториите на музеот ќе биде отворена изложба со наслов Повеќе од украс, накит од археолошките локалитети во Виница и од предисторијата до средниот век. Изложбата ќе го представи накитот не само како наот што предизвикува внимание поради естетските вредности, туку и како значен извор на информациите за еден археолошки локалитет. Посетителите за време трајањето на манифестацијата Европски денови на културното наследство бесплатно ќе можат да го посетат музеот на град Виница. Кочанските праволигаши во женски фудбал во два дена ја покорија Битола. Прво женскиот фудбалски клуб Кочани ги совлада жилавите Конзули, а во неделата Младост Иднина С го торпедираше топ гол. На саботниот надпревар на градскиот стадион Никола Манто во Кочани, фудбалерките на Кочани се убедливи 4:1 ги совладаа Конзули од Битола, со што ја остварија третата поред победа во новото првенство. Кочанчанки прокнижија уште 3 бода на патот кон шампионската титула. Со вкупно 9 бода и гол разлика 22:1 се лидери на табелата. Заслужува да се истакне борбената игра на битолчанки кои пружија жилав отпор, но чуди зошто девојките од градот на Конзулите на моменти играа преостро, дури и грубо, при што повредија 3 домашни фудбалерки. Уште повеќе зошто судијата Георгиев допушти да се игра на нозете на противникот, без да ги санкционира грубите стартови. Инако и покрај острата игра на гостинките, кочанчанки поведоа со 4:0, а единствениот гол го примија од пенал, кој оправдано беше досуден по невнимателниот старт на капитенот Ана Веселинова. Во неделата Младост Иднина С во Битола ја торпедираше екипата на топ гол, совладувајќи ја со 11:0, со што покажа дека битолченки се недораснат противник. Оризарки доминираа во текот на целиот надпревар, а на моменти знаеа да им ја скријат топката на фудбалерите на топ гол и да ги доведат во подредена позиција. Со двете победи во два дена, двете женски фудбалски екипи од градот на Оризот буквално ја покрија Битола. На врвот на Руен на Осоговските планини во саботата се одржа традиционалната средба на планинарите и моторџиите. Традиционалната меѓународна средба на планинарите Руен 2013 се одржа во саботата на 14 септември со учество на планинари и љубители на планинските височини кои со теренски возили и мотори се искачија на највисокиот врв во Источна Македонија. На Руен присуствуваа над 1000 посетители, планинари и моторџии од Бугарија, Србија и од Македонија. Организатор на конвојот од Кочани беше Сдруженијето Осоговски возач, кој со 15 џипови и 20 мотори учествува на заедничката планинарска веселба. Шефот на стручниот штаб на фудбалскиот клуб Кочани, Владо Андов, е назначен за координатор на сите репрезентативни селекции во македонскиот женски фудбал. Шефот на стручниот штаб на фудбалскиот клуб Кочани, Владо Андов, е назначен за координатор на сите репрезентативни селекции во македонскиот женски фудбал. Именувањето е извршено кон средината на минатата недела од страна на Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија. Чест и задоволство е на секој, значи, прво една голема благодарност до Фудбалската федерација на Македонија, до Управниот одбор, кој ми е довери оваа функција. Значи, за прв пат во македонскиот женски фудбал има координатор одговорен на сите селекции во женската фудбалска асоциација, значи во 19, во 17 и а репрезентацијата. Нормално тоа е и обврска и задоволство. Нормално тоа е еден нов предизвик за мене, затоа што веќе по фудбалските терени сум повеќе од 35 години. Значи, мојата фудбалска кариера започнав како тренер во фудбалскиот клуб
Осогово и повеќе екипи ги воде во, во овај период, значи во Македонија. Последните 8 години се посветив на женскиот фудбал во Македонија. Бев тренер во сите селекции заедно со господинот Димовски. И мислам дека сите овие работи кои ќе се случуваат и новините кои ни ги налага Фудбалската федерација на Македонија, УЕФА, ФИФА, нормално дека и ние како женска фудбалска асоциација мораме на некој начин да се присоцуираме. И нормално сите тие работи, целата одговорност ќе ја сносам јас, затоа што ќе бидам еден сервис на управниот одбор за сите случувања кои ќе се случуваат во женскиот фудбал. Инаку, тој е тренер што со фудбалскиот клуб Осогово го има постигнато најголемиот успех во историјата на овој клуб. На почетокот на 90-те години од минатиот век, Владо Андов ги предводеше жолто-сините до петото место во тогашната трета југословенска лига. Резултат што ниту еден тренер до сега го нема постигнато со фудбалскиот клуб Осогово. Ова беше се што ви подготвивме за денеска. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер. Довидување.